Проектот Социјална инклузија помеѓу социјалните мрежи и помеѓу граѓанските организации и социјалното претприемништво се фокусира на потребите на два региона во согласност со развојните компоненти на луѓето кои не се вработени, а се припадници на ранливи категории. Проектот нуди иновативни и интерактивни начини за подобрување на капацитетите, вештини, знаење и ставови на заинтересираните лица и организации кои ќе можат да користат онлайн платформа и да учат преку онлайн курсеви, но исто така и да учат еден од друг преку онлайн активности. Покрај онлайн учењето ќе се организираат обуки и студиска посета. Проектот е во два региона, поточно, значи, во североисточниот регион, каде што е опфатена општина Куманово и општина Крива Паланка, и во источниот регион, каде што се опфатени општина Штип и општина Виница. Навистина ни е мило што можеме двата региона малку, значи, да ги споиме. Едноставно, целта, значи, на проектот, ако можеме да дадеме една нова, значи, димензија, еден нов импулс во делот на подлабинска, значи, соработка помеѓу сите овие, значи, организации, се со цел за да можеме преку еден иновативен пристап, преку еден интерактивен пристап да им понудиме некои нови методологии, нови обуки на граѓанските организации, меѓутоа и да ги вмрежиме преку еден виртуелен иновациски, значи, така да кажам, иновациска платформа, која планираме, нели, значи, да ја направиме во самиот, значи, проект, каде што ќе можат, значи, сите, нели, овие граѓански организации да си имаат, значи, свое, значи, место, да можат да соработуваат, да се мрежуваат, да користат некои менторски материјали, e-learning, онлайн материјали, меѓутоа, од друга страна, ќе можат и другата целна група, лицата со посебни потреби, лицата од ранлива категорија, исто така да ги користат бенефитите, значи, на тој портал. Проектот се фокусира на потребата за развој на вештини за вработување и самоодговорен однос кон вработувањето, покрај директен одговор на потребите на невработените групи од регионите, исто така нуди простор за развој на компетенции, вештини, ставови, знаење на веќе успешни претприемачи кои инклузираат пристап во нивната работа. Активностите се иновативни и користат мешан пристап помеѓу онлайн и офлайн корисници. Проектот има за цел поддршка на граѓанските организации кои што ги застапуваат правата на ранливите категории, како и подигање на капацитетите на припадници на ранливи категории, со цел нивно вработување, самовработување и активирање во самото општество. Резултатите од проектот ќе се користат од различни засегнати страни, училишта, институции за стручно образование и обука, компании и така натаму. Проектот предвидува континуирана работа која се спроведува во двата региона и нуди нова и свежа перспектива кон инклузивни, рамноправни и брзо решавачки општества. Главната цел е да се поттикне вклучување и пристап на ранливите категории на лица и подобрување на условите на пазарот на труд за млади луѓе.